Седи странично до ѕидот. Колкот е блиску до ѕидот. Полека спушти го грбот на подлогата и истовремено подигни ги нозете нагоре по ѕидот. Задникот е блиску до ѕидот, но не мора да го допира. Нозете се исправени нагоре. Опуштени. Ако долниот грб се напрега, постави перниче, ќебе или болстер под карлицата. Провери ја карлицата. Лесно подигната. Не притисната. Постави ги рацете покрај телото. Дланките гледаат нагоре. Рамената паѓаат тешко кон подлогата. Градите се меки. Главата е во средина. Вратот опуштен. Ако е поудобно, покриј се со ќебе. Затвори ги очите. Провери ги нозете. Не држи напнатост. Колената може да бидат малку свиткани. Стапалата паѓаат природно. Прстите не се активни. Диши мирно, без контрола. Остани во позата 1 до 5 минути или подолго ако телото го бара. Со секој издишување, почувствувај како тежината се спушта надолу во подлогата. Ова е поза за одмор. Ништо не треба да правиш. Ако се појават мисли, не ги следи. Врати се на чувството во телото. Подготовка за излез. Свити ги колената. Оддалечи ги стапалата од ѕидот. Полека преврти се на страна. Остани тука неколку здивови. Со помош на рацете, полека подигни се во сед. Главата подигни ја последна. Кратки корекции. Ако долниот грб е чувствителен, секогаш користи поддршка под карлицата. Ако има притисок во вратот, оддалечи се малку од ѕидот. Ако нозете се вкочанети, свиткај ги малку во колената. Оваа поза не се изведува веднаш по инверзии без пауза. Крај.